Битола, твоја е, градот на караокето. Да, и градот каде што се изнаслушав Битола, мој роден крај. Се сеќавам на Благоја, момчето што вози мотори, паѓа од нив и повторно продолжува, а се подмоча од нашето жири. А се сеќаваш на секси жена? Вау, вау. Вау, вау. Не го правиме како него, дај да го видиме уште еднаш. Но пред него ќе го видиме дечкото со гитарата кој што мислеше дека е дозволено да пцуе доколку фалшира. Може. Моја, бо, не, џабе, се изгуби скроз. Џабе, се изгуби. Се изгуби, брате, ти во простор и во време. Избрав тешки песни, затоа гитарата сега. Каква гитара, бе, брат? Чао. Ваков адреналин на мотор нема. Врати се, врати се, врати се. Дојди, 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 дојди. Најди се па врати се, како е изгубена? Не, не ти кажавме што мислиме скроз до крај. Значи, апсолутно јас гледам дека ти пееш и дека ти можеш да пееш, ама денеска некако ни се изгуби. Малку тремата дали те отепа или што, без разлика на сето тоа, јас мислам дека треба да те видиме во следен круг уште еднаш. Јас ќе речам да. Благоја, се подмоча, пријателе. Јас ќе ти дадам едно не заради целата таа збрка што сам си ја направи на себе си. Овде! Ајде! Битола, мој роден крај, во тебе сум роден, мене си ми мил. И? Битола, мој роден крај. Абе, ти уште не стана идол, почна да печатат маици со твоето име. Види, види. Нешто на македонски ќе ни отпееш? Појде. Одиш по улица, се вртат по тебе, а ти така гордо гледаш само пред себе, довикуваат, свират, озборуваат, горат. Ау, фалш, стој. Сечи, пак. Стој, сечи, сечи, сечи. Сечи. Одиш по улица, се вртат по тебе, а ти... Фалш. Како не ти е срам ова да го правиш? Слушам Ја да кажам на телевизија, ќе се отрујам. А поготово да е од Битола. Ао, конзул некој сега се превртува во гробот. Абе, гитарата да ја земам, малце е тешка за интонација. Ајде, земи ја, ајде, земи ја. За детонација. И, два, три, високи штикли, црни чорави, се вртам како треба. И по 100 пати твојот лик ме прогорува. Се насмеваш и ми се престорува, сите те гледаат. Music makes the people come together. Стајлингот? Сам? Сам. Па добро, како и да е. Да, нели нема се другарчина, само на се сам. Дајте се другарчина. Па Скопје се на пеење. На пеење? Да. Кој ќе пее? Па тоа таму воѓа, да. Подкаст има таму. А овие пејачите се популарни да се другарчина. А ти не си со нив у бендот? Не сум се за. И сега ти соло кариера ќе си тераш. Со што ќе ни се представиш? Сега со Макавели. Макавели? Хајде да чуеме, оддамна го немам чуено неговиот последен албум. Секси жена со хем ѓил да се зема, вау, вау, така вела со хем ѓил да се зема. Добра женка, она манакенка, ја видов, ја познав преку сенка. Му се крена, сукна, сукна до колена. На која она убава плава жена, со сукната модерна, да влезам да кажам за групата Сано, бо ветер на надо, гурна ре градо. А че мадафака, жика група Сано, знам стана рано да ги фркне Сано, му се крена, сукна, сукна до колена на жена. Стоп. И нешто странско може да чуеме? А ова какво беше? Бугарска милионерче, ако сакате. Па и тоа е странско, бе, искам, зашто да не искам? Обаче, нямам доволно червени при мен. Ама многу обичен. Милионерче, не се подигравај ти, давај, давај. Ова за трендове. Не се подигравај, милионерче. Давај, давај, не се подигравај, ти си парарија, не се подигравај ти, милионерче, сари дикинела ти, роватике. Абе, милионерче, стоп, стоп, милионерче. Од мене? Не. Прилеп, последниот град кој што го посетивме. Последен, но не помалку забавен. Така е, од таму ќе ја чуете и онаа преработката на големиот хит на Калиопи Бато. Ќе го видиме и поетот кој се пријавил на квизот Македонски идол. Ќе се дружиме и со the teacher или наставникот. Но ќе почнеме со што да правам, што да чинам, кога е лоша мајка ми. Па немам многу голема стратегија, значи едноставно ќе покушам да покажам најдоброто од мене. Така, знаеш да пееш? Да речеме. Извини, како? Да не сакаш пивце. Не пијам алкохол. Браво! Алкохолот ти е пријател. Како рече? Не, како беше, како? Непријател. Алкохолот не ти е пријател. Браво. Ај нешто онака поопуштено, еве, да речеме, нешто за душа. Што да правам, што да чинам, кога е лоша мајка ми. Тебе ти кажал некој дека знаеш да пееш? Никој, едноставно јас, мама и тато. Билјанче. Билјанче, од мене ќе мора да добиеш едно не, затоа што не задоволи со своето пеење денеска. Криво ми е. Криво ми е, ама морам да кажам не. When you're here before, could I look you in the eye? You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather. Опишете се себе си со 10 збора. Талент, наивен, хуман, заводник. Гениално! Никој нема повише од седум збора напишано. Може од Тоши Проески. Ама natürlich. Natürlich, ja. Schnell. Bitte. Поново си ночас, мила, лагала да ни си. Па нели рековме нешто на македонски ќе пееш? А, добро, мислам, пејачов е Македонец, а. Ајде ние на Macedonischen Zustände. Фрли поглед преку рамо ако одиш. Сакам да ти видам патот кој те води. Како соли си, згази ме под себе. Ништо не е грубо ако е од тебе. Ајде одиме со нешто англиско, не германско. Англиско, не, англиско. Не, не, не англиско. Не, не, германско. Англиско. Германско. Леле, ајде, решете се. По твој избор, на било кој јазик сакаш, како сакаш, така пеј, молим те. Арапски да ви запеам нешто? Меѓу германско и англиско се одлучи за арапско. Одличен избор. Трети свет, несврстани. Ајде да чуеме. Да се вратиме кај нашите. Да се навратиме на корените. Ајде, ајде. Саллаллаху але Мухаммед. Саллаллаху алейхи ве селем. Саллаллаху але Мухаммед. Саллаллаху. Пријателе, тоа што ти го дал Господ, никој не може да ти го земе, најмалку јас. Од мене имаш да. And I'm the teacher! Да не сакаше да каже winner? Сите, сите вела, леле, комисија, вака, леле, ола. Сите се добри. Викаш добро? Да ги задржиме, а? Така е. Хајде. Еве што добива победникот или the teacher. Весело, весело! Ако ги прашате зошто се весели, ќе ви кажат: Јас сум Маријанчо Костовски, имам 19 години и баш сакам, се пријавив за квизов дека сакам да пеам. Магла пак ме покрива, мирисана неволја, ноќва сум ти така сам. Обожавателки има? Има. Со девојкиве како? Добро. Има или нема? Има. Има. 928. Имам ваков другар, удавиле. Вака се облака редовно. Бело кошулче, Само пази да не скокне кравата и да ти извади око. Добро е што нема ветар, така? Океј, пеј. Ја те пиесмом зовем, жена твога миловања, слику твоју љубим, љубим, љубим сваког дана. Погласно, погласно! Ја те пиесмом зовем, жена твога миловања, слику твоју љубим. Немој толку! Љубим, љубим сваког дана. Добро, стоп. Зошто не дефокусираш ти нас? Не гледаш во нас, некаде лево. Ајде, нешто на англиски, знаеш? Англискиот слабо е. Слабо, а? Да. А? Слабо е англискиот. Ај, како за мене, потруди се малку, можеби ќе ти текне нешто. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I am searching for? Стоп, стоп, стоп. Многу ми се свиѓа неговата срамежливост. Нежна, тука пишува дека е поет. И мислам дека треба да останеш поет. Затоа што навистина си лик кој што ми личи на поет. Многу ми е драго и да им заблагодариме на Игор и на Калиопи што туку спасија еден поет да не стане пејач. Ни Бог, ни вино не могу баш све, увек ће бити онако како је. Неком ће сузе, а неком бисери, вјеруј ми, прође ми. У бато хтјела сам летети. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love or am I dreaming? This must be love, 'cause it's really got a hold on me. And in my dreams I kiss your lips a thousand times. Sometimes feel my pulse outside on my door. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I am searching for? Did you say, are you breaking up on me? Sorry, I cannot hear. Come, kakane beze. What I gotta do to make you love me? What I gotta do to make you care? What do I do? Who like me strikes me. And you went too far, but you're the dead. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation. And it's getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't it talking over? Always seems to me. Sorry seems to be. Life was the book and you are the limit. Life is a story and you are the color. Life is a story and you are the limit. You got to know how to live it. И овдека го заокружуваме првиот круг на Македонскиот идол. И логично, следува вториот, во кој жирито ќе биде многу построго. Немојте ни да сте помислиле дека забавата заврши. Во сабота во 20 часот не планирајте ништо друго. Македонскиот идол продолжува. Ти кога те донесоа од Кичево во Скопје, ти направија песни најголемите југословенски автори. И не заборави дека имав три аудиции пред да пеам песна на татко ти. Jer ti si bila državni projekat, luče moja. Не ме интересира, не ме интересира. Сега ти лоша да си. Снимајте се, двојцка се. So my idea, and it wasn't me, it was someone else's identity. Why do I need to prove myself? And who is the judge of my sanity? Тоа и јас сакам слаб да бидам како Тони, па не може. Знаеш колку сакам? Повеќе од ти да бидеш идол. И јас сакам да сум убав како него, ама не сум. I don't have to run around, I don't have to stay out all night, 'cause I got a little sweet, a sweet little woman. Трба, трби, ама трба, трби. Sorry, I can call you. I'm kinda busy, kinda busy. Запали ти пола зграда, одеш ли из Новог Сада? Што да правам, што да чинам? Кога Расмеано, Гавранче. Са мајка ми. Мајка ми. Life is the book and you are the limit. Мислев дека ќе можеш да се справиш сам, ама кога видов како Благица ладно си помина. Луд ми храњаш.